Само со масовна имунизација ќе успееме да ја победиме пандемијата, а одговорноста е кај секој од нас, за себе и најблиските, посочи на денешната пресконференција Марина Додевска од СДСМ. Таа истакна дека процесот на масовна имунизација против коронавирусот се одвива со добра динамика и темпото на вакцинација во Куманово и во државата расте од ден на ден, а системот функционира без големи потешкотии. Во нашата држава досега се вакцинирани над 119.000 граѓани. Од нив 21.890 примиле две дози вакцина против коронавирус. Во Кумановскиот регион се вакцинирани околу 8550 граѓани со Синофарм вакцини и околу 1500 со Фајзер и АстраЗенека вакцините. Интересот за вакцинацијата секојдневно се зголемува. Досега се пријавиле 256.346 граѓани за вакцинација. Податоците дека само за еден ден се вакцинирани 13.725 граѓани и дека над 30% од повозрасните граѓани над 70 години старост примиле барем една доза, а од ден на ден оваа бројка интензивно расте, се доказ дека процесот на масовната имунизација на населението се спроведува одлично. Од СДСМ апелираа до граѓаните да се вакцинираат, сите вакцини се безбедни и нема контраиндикации. Владата и институциите, велат, продолжуваат со вистинска грижа за граѓаните и нивното здравје.